не е ниту на повидок можноста во Македонија да се укинат мерките за заштита од COVID-19, откако и Комисијата за заштита од заразни болести, а и Министерот за здравство Беким Сали, кажа дека за тоа може да се размислува, само откако 70% од населението ќе биде имунизирано. Но микробиологот професор доктор Никола Пановски смета дека дел од мерките за заштита против COVID-19 се непотребни. А тие мислам дека не требаше да се донесат никаде во светот, ако зборуваме за сертификати за патување и забрана да влез во затворен простор на здрави луѓе. Тоа во историјата на човештвото до сега не се случило. За среќа, огромна среќа, од целата несреќа, што младите луѓе многу полесно ја поминуваат. Со појавата на омикрон сојот се виде дека нема разлика, скоро никаква разлика нема во ширењето на болеста меѓу вакцинирани и невакцинирани, и тука падна сите медицински или епидемиолошки оправдувања на тие мерки. Во меѓувреме во поголемиот дел од европските земји мерките или се олабавуваат или пак сосема се укинуваат. Почнувајќи од следната недела, заразените со COVID-19 во Англија нема да бидат законски обврзани да одат во самоизолација, а ќе се намали тестирањето за коронавирус, затоа што 85% од луѓето на возраст од 12 години и нагоре примиле две дози вакцина, а речиси 2/3 од нив примиле и трета доза. На почетокот на годинава беа укинати вакциналните пасоши за затворените простори и обврската за носење маски секаде, освен во болниците во Англија, Шкотска, Велс и Северна Ирска. Но инфектологот Фадил Цана вели дека Македонија не може да се споредува со европските земји, особено не со Британија, која многу пред нас го помина омикрон сојот на вирусот. Ако се олабават мерките сега или се укинат, тогаш би имале уште повеќе притисок врз здравствениот систем, а ние не сме тако здравствен систем како што тие се споредуваат со тие земји што веќе ги укинале и што веќе поминале тоа најлошото што тек кај нас е кон крајот на поминување. За разлика од поголемиот дел од Европа која полека ги укинува мерките, грчката влада објави дека ги продолжува правилата за влез во земјата за македонските граѓани за уште две недели. Европски сертификати за вакцинација и за прележан COVID-19 или негативен резултат од PCR тест, заедно со пополнет ПЛФ формулар се задолжителни. Сертификатот за вакцинација важи 9 месеци, а за оние кои примиле трета доза не постојат ограничувања. Сертификатот за прележаност важи 6 месеци. На страна на здравствените власти застане и Уставниот суд. Имено судот не поведе постапка по иницијативата за укинување на задолжителното поседување на сертификати за вакцинација и прележан ковид за влез во затворени објекти. Образложението на судот беше дека одлуката на здравствените власти е правилна, бидејќи е од општ интерес за здравјето на граѓаните.